на присуството. Навистина е задоволство да денеска еве бидеме во Велес. И со гордост можам да кажам дека владата преку А програмата и преку проектот кој што го имаме со Светската банка во Велес досега инвестираше или во моментов инвестира околу 9 милиони евра, што се исклучително значајна сума во делот на инфраструктурата. Денеска гледаме започнување на работа на две улици, една е завршена, драго ми е што преку проектот кој што го водиме со Светската банка веќе се завршени три проекти во вредност од половина милион евра, тоа е улицата 8 март, Љублјанска и Луи Пастер. Исто така во скоро време беше завршена и зградата каде што има социјални станови. Ќе продолжиме и во следниот период да ја поддржуваме општина Велес, да соработуваме со градоначалникот, со советот, со пратениците и во координација која што ја прави премиерот, да имаме уште повеќе проекти кои што ќе се реализираат во градот. Ви благодарам, повелете ако има прашања. Благодарам.